Пополека влегуваме во финишот на есенската полусезона. Веќе утре ќе се одиграат натпреварите од 13-тото коло, а потоа ќе останат уште две кола за да се комплетира есенскиот дел. Неколку екипи ќе бидат во сериозна борба за опстанок во Втората лига. Вардарски заковат на дното без триумф со само два бодови. Борец е претпоследен со пет бодови. Всушност и овие две екипи се во опасната зона за директно испаѓање. Тешка борба за опстанок го очекува и Осогово, кој е во бараш зоната за опстанок со осум бодови. Всушност, минатата сезона Осогово во последното коло го избори опстанокот, но колку сега овие екипи во долниот дел од табелата ќе се подготвени за опстанок? Така, многу, многу е тешко. Тоа можеби ние сме единствена земја кај што ти на полусезона можеш да земеш пет играчи и да сменат нешто во екипата. Пак ќе кажам, самата непланска работа кај клубовите ги носи во ситуации кај што сега се и Осогово, и Борец, и Вардарски, и Победа, и повеќето екипи кои што се со мала бодовна залиха. Така да, не секогаш и проблемот е кај играчите. Мораш да имаш јасна стратегија и план за работа со клубот. Оваа сезона борба за сигурен опстанок ќе бара и Вардар Неготино, а тука одново не е сигурна ниту Победа, која лани преку баражот го обезбеди опстанокот. Утрешното 13-то коло може да направи мали промени во долниот дел од табелата, односно околу бараш зоната.